Младиот средношколец од Зрновци Благоја Стојков денеска преку нашиот медиум го промовираше својот прв краток роман со наслов „Гонејќи дух“, кој неодамна излезе од печат и е пуштен во продажба. Читањето на книги и гледањето на играни филмови му се мотивација на младиот писател Стојков. Па во слободно време гледам доста филмови, читам книги и тие ме мотивираа да напишам оваа книга. Тие ми даваат доста идеи и сакам да ги пренесам на пошироката публика, за да уживаат во нив како што јас уживам во книгите и филмовите. Се работи за двајца детективи кои се пратени да истражуваат сериски убиства и доаѓаат до траги за познат сериски убиец кој мирува 5 години, но повторно се враќа да убива. Тој со пишување на романи се занимава повеќе од една година, а во своето творештво работи и на други романи кои во иднина планира да ги презентира пред читателите. Па, веќе пишувам една година, имам напишано повеќе дела, но не се спремни за издавање. На оваа посветов највеќе внимание и одлучив дека ќе биде добра за да ја издадеме. Па, оваа книга ја пишував еден месец и плюс процедурата за лекторирање, издавање, печатење и тоа ме фати околу 2-3 месеци вкупно. Книгата е печатена во печатницата Европа 92 во тираж од 300 книги, а истата сите заинтересирани читатели може да ја најдат во книжарницата Литера М5.